Црна жена, бела душа. Црна жена, што туку изртена, го превртува Шекспир наопаку, плетејќи ги своите раскошни прамени во оган што заробил едно срце засекогаш. Вечноста бара прецизни одговори, што две солзи и ги даваат со своето нежно тркалање кон земјата. Вистинскава средба во погрешно време е многу подобра од погрешна средба во вистинско време. Единствено двата геврека имаат дозвола да и ги гушкаат градите на црната жена кои, како најубави прстени, ги опкружиле, пуштајќи ги само пупките слободно да се веат низ ветерот промени. А какви само ритми и игра стомакот кој од време на време го боли времево. И колку само искреност е вткаена во вкусно измесената и што туку испечена крофна, која додека ја гризнуваш, ти потекува чоколадо низ усните и вилицата. Исто како да и го бакнуваш центарот на нејзиниот свет. Всушност, многу светови трагаат по својот центар, како што многу цветови трагаат по мојот ветар. Камбана е нејзиното дионизиско играње. Танц запален од црвен оган. Дух опијанет од екзотични чаеви, што простуми, што длабоко зрачи, што разбира се, најмногу мене, што впива трепет и зебе, дух силен, дух моќен, дух раскошен, женски, вселенски. Бродењето на црната жена низ денот е галија на љубовта, која не остава ни тревка, ни мравка, ни слон рамнодушни. Во оваа асфалтирана џунгла по која нејзините штикли свират најубава музика, тајновитост. И црвениот цвет во косата на црната жена, како африканска убавица облечена во македонска носија, што игра невестинско оро на ритми од џез свинг, кој, патувајќи низ времето и континентите, станал наша тукашна мантра на препознавање. Светците маршираат во твоја чест, раскошна убавице, што поразуваш со искреност, замолчуваш со добрина, возбудуваш со интелигенција и опиваш со телесност. Ти што си вејка на ветрот, ти што не се даваш додека не ти се дадат, ти што така паметно по женски со допир изразуваш љубов и со движење создаваш мир. Нов светоглед на стариот свет кој толку долго барал токму ваква возбуда. Вечноста е сега и овде.